Околу 120 прилепчани вработени во јавните претпријатија и доброволци утринава тргнаа кон Скопје како помош за поплавените подрачја. Тие ќе им помагаат на жителите околу справувањето и расчистувањето на теренот и поплавените домови. Исто така, денеска продолжи собирањето на хуманитарна помош во Прилеп, а во текот на денот, освен во центарот на градот, пунктови за донации ќе се отвореле и во другите поголеми населби. Исто така да напоменам, доколку има во градот доброволци кои сакаат да се пријават и да помогнат, слободно да се јават во просторите на локалната самоуправа, да бидат запишани, да се земи име, презиме и телефон, да бидат исконтактирани за наредниот период. Прилеп одсекогаш како град покажувал хуманост, така ќе биде и овај пат во однос на помошта за Скопје од поплавите кои настанаа пред неколку дена. Воедно со овој конвој, во два камиони од Македонија пат Прилеп, беше испратена и хуманитарната помош во вода, храна, средства за хигиена и детски памперси, која вчера прилепчани ја собраа на пунктот кој го постави локалната самоуправа во организација со Општинскиот Црвен крст на градскиот плоштад во Прилеп. Ние ќе бидеме стационирани во Ченто, населба Ченто, од јавните претпријатија на општина Прилеп, тука се Македонија пат, Македонски шуми, Комуналец, Водовод, Тутунски комбинат, Пазари, Стерна, од локалната самоуправа луѓе, така да бројчано имаме преку 120 луѓе, со помошни средства ги имаме, лопати, за да можат да чистат во поплавените подрачја, тешка механизација, кипери, пумпи за вадење вода, така да мислам дека денеска ќе се одзивиме на позивот. Македонија пат излегува во пресрет, подружница Прилеп излегува во пресрет на Скопје со две тешки моторни возила. Во моментов се натоварени со хуманитарна помош што треба да ја однесат во главниот дистрибутивен центар во Момин Поток, а оттука се приклучуваат цел ден во работите за расчистување на погодените подрачја од елементарната непогода. На Прилеп му се има случени вакви непогоди и секогаш е спремен да помогне колку што може со сите своји ресурси, и човечки и материјални, да одговори на потребите каде и да има потреба. Од општина Прилеп велат дека доколку деновиве има потреба, ќе бидат испратени и повеќе луѓе во Скопје како помош околу поплавите.